Али Ахмед е разочаран од албанските опозициски партии, бидејќи не сакаа да соработуваат за председателските избори, и вели дека се уште се надева на консензуален кандидат со коалицискиот партнер Зоран Заев, за да се надминат коалицијските проблеми. Но сепак, вели, последната одлука ќе ја има раководството во Мала Речица. За доброто на државата е да имаме заеднички кандидат и да се разговара со сите политички субјекти со цел да се постигне консензус. Останува отворено ова прашање и набрзо ќе одлучи раководството на ДУИ. Разочаран сум од албанскиот опозициски блок, бидејќи не сакаат да соработуваат во однос на председателски кандидат. Коалицијскиот партнер на Заев останува на ставо дека не е добро да има предвремени парламентарни избори во период кога се затворат важни прашања, како преспанскиот договор, законот за јазиците и договорот со Бугарија. Но опозицијскиот лидер инсистира на тоа. Христијан Мицкоски го повика Заев двојната трка да ја одржат на вториот круг избори предвидени за 5 мај. СДСМ бега од предвремени парламентарни избори затоа што му е страф. Немаат храброст да се соочат со граѓаните. ВМРО ДПМН бара да се распишат предвремени парламентарни избори најдоцна до недела. Извршниот одбор на владеачката СДСМ треба да одржи состанок, каде што намаса ќе се најде предлогот на опозицијата. Но се уште се настава дека не треба да се носи избрзана одлука бидејќи владата е фокусирана на реформи. Рокот за 100 дена техничка влада според пржинскиот модел веќе помина, но доколку има парламентарни избори, ќе бидат распишани со скратени рокови од најмалку 60 дена пред изборниот ден. Собранискиот спикер вчера и официјално ги распише изборите и им порача на партиите да се залагаат за фер и демократска трка.